Колко време е потребно да се напише истражувачка новинарска сторија? Пред да се објави една истражувачка сторија, следува десетици чекори и процеси предходно. Прво се избира темата, потоа се вршат подготовки пред истражување, се поставува хипотеза, се врши истражувањето, се бараат документи и на крај се објавува сторијата. Се почнува со прашање кое што новинарот си го поставува откако нешто ќе прочита, ќе слушне или ќе поврзе некои работи. Тоа обично доаѓа од некоја изјава на функционер, нешто што ќе прочита на 20-тата страница во некој весник, една реченица во ревизорски извештај, понатаму доаѓа од извори кои што се засегнати со темата или од граѓани. Во секој случај станува збор за нешто што новинарот не може да си го објасни, нешто што потикнува сомнеш дека се проневерени јавни пари. Откако ќе постави темата, потоа следува пред подготовки, односно пред истражување, кое што е многу мачна и бирократска работа, тоа новинарите не го сакаат. Трае обично со една недела па и неколку недели, каде што се запознаваме всушност со темата, читаме закони, прописи, судски документи, архиви, изјави се вадат од медиуми од архива кои што ги дале претходно политичарите, одлуки на институции и веќе тогаш знаеме дали ќе работиме темата, односно дали имаме некаков проблем кој што треба да се истражи. Се случува на пример да пред истражувањето да покаже дека всушност немаш тема за истражување, тоа е многу иритантно за истражувачки новинар, но верувам дека секому му се случило тоа. Откако ќе се постави тезата, почнува со истражувањето. Поставуваме минимум и максимум на истражувачката сторија. Да речеме, максимум е да докажеме дека одредена лабораторија увезла небезбедни ковид тестови и поради кои имало и смртни случаи. Или пак минимум од приказната е да докажеме дека на пазарот тестовите се продаваат за 10 евра, а се нудат по 50 евра на граѓаните.